Добар ден. Добар ден. Добар ден. Ние сме од владеачка партија. Дали можеме малку да поразговараме за А за што да поразговараме? За предвременава ситуација сега за изборите во држава. Дали може да влеземе? Може, повелете. Благодарам. Каде, ваму, лево, десно? Лево. А од која партија сте вие, може да знам? Од владеачката партија сме. Ако може нешто да поразговараме така во кратки црти само. Ајде. О, сте имале и мало дете? Да, имаме. Како си, сонце? Здраво! Здраво, мило! Може да седниме? Може да, ама ќе ве молам малце побрзо, имам некои обврски со детево. Добро, кратко ќе видиме. Сега вака, како за почеток, вака да ви објасниме. Ако имате вие нешто да ни кажете за предизборна ситуација во државава, ако Имам да ви кажам, катастрофална е предизборнава ситуација во државава и мислам дека и владеачката партија е катастрофална. Добро, тоа е ваше право на мислење, ваше право е. Друго нешто да имате да кажете? Не сум задоволна. Дали сте запослени, еве вака со мало дете сте, ве гледаме? Не сум запослена, значи. Финансиската ситуација како е? Финансиската ситуација ни е повеќе од катастрофална, како на секој во државава. Добро. Друго што можам да ви одговорам? Друго не би требало, добро, за тоа ништо. Сега вака, може би не е во домен и да навлегуваме во партиски определености, но Нормално дека не е во домен да навлегувате, тоа е мое право, јас. Добро, ваше право е, но тоа е ваше право, но ние како владеачка партија сакаме да ви помогнеме, еве, не сте на работа, со мало дете, така, не да сватите некој поткуп, ова е една така наречена мала помош од државата за сите граѓани. Во ова, како ќе ја сватите, не знам. Доколку се согласувате и сакате вашиот глас да биде даден за владеачкава партија, Добро. доколку ја прифатите нашава помош од исто владеачкава партија, што можеме да добиеме, да добие секој граѓанин, треба да ни дадете податоци од број на членовите во семејството, телефонски број да ни оставите исто, за да можеме број. Е, па вака сега, да можеме да ви сконтактираме на денот на изборите, да бидете достапни, да можеме да ви сконтактираме, да ви биде доделени паричната помош. Едноставно речено, тоа е парична помош. Сега да ве прашам јас вас. Тоа не е поткуп. Дали вака да ве прашам јас вас, дали е морално јас да ја земам оваа парична помош и дали е морално да гласам за вас? Што јас ако сум од друга партија, значи ако не сум од вашата? Па ние вака сакаме да ви помогнеме и ви би препорачале да ги земете, бидејќи секој еден динар е добре дојден во семејството. Ама, значи, мене ова не ми изгледа како помош, ова ми изгледа како поткуп, значи. Јас помош можам да понудам на поинаков начин, а не вака на ѕвонче да нудам помош. Не е вака, госпожо, од 60 евра. Значи, јас сваќам грешно, јас ви кажувам. Ова не е поткуп, ова е една помош, така мала помош за секое семејство, за Значи, во Македонија има многу семејства. Како владеачкава партија ќе ги покрие, значи, трошоците на секое семејство? Тука да не навлегуваме ние сега во такви разговори за покривање, за откривање. Ама, значи, тоа е, јас не можам да сватам, значи, во Македонија има преку 100 милиони семејства и ако има по пример во семејство по пет, по, еве, минимум пет члена. И сега париве, ова трошоциве и после државава ќе исправаме, ама како ќе исправаме? Тоа не е, значи, во мој домен или во колешкава домен да ви одговориме, тоа е. Е, па мора да биде во домен да ви одговорите, значи, ова прашање ние ќе го поставам многу повеќе. Сега, ние ви нудиме едноставно, ви нудиме една помош што тоа не е ни поткуп, значи, една помош што и ние, значи, вас ви помогнеме и вие нас. Значи, да ја задржиме владеачкава партија, да бидиме на власт, да можеме да си помагаме до сега. Значи, мене до сега од оваа владеачка партија воопшто никој ми нема помогнато. Јас имам проблеми, значи, небитно, не сакам да ги кажам јас кои проблеми се и да ги истакнувам јавно. Добро, не е битно. Проблемот е дали вие прифаќате. Значи, не прифаќам и не сакам, ова е за мене дадете подкуп. Податоци. Не сакам да дадам податоци, ова е за мене, значи, како подкуп е, не е како помош. И ви благодарам, еве ве сослушав. Добро. Може ова помош да појдете и да му ја дајте на некој што стварно ако мислите дека нема. Јас помош од оваа партија ни сум имала, ни сакам. Одете кај градоначалникот и него дајте му ја помошта, и мислам дека ќе му треба на 12, после 11 декември, на 12 стварно ќе му треба помош. Добро, тоа е ваше мислење. Ви благодариме на приемот. До гледање, ваше право е како ќе се одлучите. Ако се предомислите, Нема што да се предомислам, јас сум многу реална и искрена и ви кажувам сега, нема што да се предомислам. Ајде, до гледање. До гледање.